Државата не заборави, туризмот оваа година е веќе пропаднат. Велат туристичките работници кои утре ќе излезат на протест да го изразат револтот кон институциите, кои немаат слух за нивниот проблем. Дел од учесниците ќе се обратат со цел да подсетат дека цели 5 месеци се без никакви примања и немаат можност да ги покријат дури ни тековните трошоци. Иако на почетокот на месецов туристичките работници преку нивните комори се обратиле до релевантните институции за сет мерки со кои ќе можат да ја поминат кризата која ја наметна пандемијата, досега не добиле одговор, а велат дека ако не добијат финансиска помош, многу од фирмите во овој сектор ќе бидат приморани да стават клуч на врата. Тие побараа минимална плата за сите туристички работници со 100% платени придонеси и еднократна финансиска помош во зависност од прометот кој предходно го остварувале агенциите. Овде станува збор за туристички агенции, превозници, туристички водичи и пратители кои што се оставени сами на себе да се снаоѓаат. Од таа причина сакаме да представиме дека не сме малку, кој што зависат од ова, а доколку не ја добиеме помошта од државата, сите тие, односно сите семејства, не само поединци, за жал ќе останат без парче реп и ќе бидеме приморани да бидеме на заводот за вработување. Од таа причина сакаме да го патиме нашиот апел, да се слушне нашиот глас и да добиеме некој одговор од надлежните институции. Организаторите на протестот велат дека заеднички ќе се изборат за обстанок на повеќе од 5000 вработени во овој сектор и над 300 агенции во државава. Најавуваат мирен протест без никаква политичка позадина, а со оглед на тоа што се одржува во време на пандемија, преземени ќе бидат сите заштитни мерки.